Мнозинството советници во Советот на општина Куманово гласаа против предлог одлуката на ВМРО-ДПМНЕ новите 33 лаптоп компјутери да бидат отстапени на подрачните основни училишта. Советниците на СДСМ, ДУИ, Алијанса за Албанците и БЕСА и по еден советник од Граѓанската иницијатива „За наше Куманово“ и од коалицијата на ВМРО-ДПМНЕ сметаа дека службените лаптоп компјутери треба да ги користат додека им трае мандатот, како и советниците од претходниот состав. Градоначалникот Максим Димитриевски рече дека ќе поддржи било каква одлука што ќе ја изгласаат советниците, но ако прифатат да ги донираат, подоцна да не бараат дополнителни средства за хартија. Првенствено следејќи ги трендовите и развојот на технологијата, целта беше да целата оваа техничка опрема се користи во функција и олеснување на работата на советниците. И минатиот пат реков, ако Советот одлучи или пак советниците дека не треба да користат техничка опрема, тоа е ваша одлука и јас тоа ќе го почитувам, но при тоа ќе обрнам внимание да не направиме дополнителни трошоци по основ на принтани материјали. Поддршка на предлогот даде и советникот од „За наше Куманово“ Николај Павловски. Сакам да изразам уверување дека, мислам, подготвеност да го дадам мојот лаптоп на трајно користење и ја поддржувам оваа иницијатива и нашата советничка група е една од подносителите на оваа иницијатива. Така да, да, Невена, јас како млад советник, бидејќи многу, многу скоро сум бил во образовниот процес, знам дека има потреба. Со сознанијата што ги имам, 19 колеги ги имаат подигнато своите лаптопи. Јас во оваа сала не гледам ниту еден лаптоп. Ниту некој да отворил и да работи на лаптоп и да следи. Еве, да, торбите ги гледам, ама затворени лаптопи. Не, колеги. Не, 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 не. Ве молам. Сакам да ве прашам. Имавме втора седница на овој совет, на Совет на општина Куманово, овој советнички состав. Како ги отворивте материјалите, како дискутиравте и како се спремивте? Дајте, позади овие врати да ги оставиме сите наши мислења и разговори. Ова ми е трети мандат во Советот на општина Куманово и од секогаш имаше лаптопи на кои што требаше да работиме. Тоа не беше соодветно на сите. И нешто што навистина потребно за работа. Од вкупно 32 советници кои што беа присутни на седницата, само 14 гласаа за предлогот.